Се што е разумно ќе биде прифатено, останатото ќе биде дискутирано. Ова е пораката на министерката за образование и наука Весна Јаневска во однос на забелешките за новиот закон за високо образование кои се уште пристигнуваат. Јаневска посочи и дека Македонија веќе нема време за, според неа, просечни и подпросечни резултати во образованието. Очекувам и универзитетите официјално на било кој пат да ги достават своите интегрирани забелешки, бидејќи дел од нив се повторуваат. Се што сметаме дека е разумно, ќе биде прифатено. Се што сметаме дека можеби ќе представува проблем, ќе биде дискутирано. Тоа значи средба на Министерството за образование и наука со сите професори кои ќе сакаат да присуствуваат на јавната расправа, каде што ќе ги дискутираме спорните членови. И гледам дека во најголем број нема никакви забелешки, спорни остануваат неколку членови. Со пакетот закони за високото образование кои во процедура се поставуваат јасни правила за работа на универзитетите со цел да се обезбеди квалитетна и релевантна наука, одговорни професори и резултати корисни за општеството, смета министерката Јаневска, која очекува и конструктивна дебата од професорите за законските решенија. Ние веќе немаме време да си играме со образование и наука, немаме време за просечни и подпросечни резултати кои не доведоа во оваа ситуација, мора да тргнеме напред. Министерството и законски и финансиски поддржува напредок. Досегашните забелешки за законските решенија за високо образование главно се фокусираат на строгите критериуми за академските титули. Дел од професорите реагираат и на најавата за укинување на студиските програми кои имаат мал број на студенти, со образложение дека тоа може да доведе до запоставување на одредени дисциплини. Во јавноста се појавија и анализи дека реформата ризикува да се сведе на формални критериуми и административни услови, наместо да донесе суштинско подобрување на квалитетот.